Вторник, 18 април, кратки вести во 12 часот. Со просечен неделен досег од 19,1% дневен од 8,8% Охридското Супер Радио и во периодот јануари-март оваа година останува водечки медиум во својот регион и еден од најпопуларните во Република Македонија. Податоците се објавени во официјалната анкета за досегот на радиостаниците изработена за потребите на Агенцијата за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги на Република Македонија. Супер Радио во ноември минатата година прослави 30 години од постоењето и останува водечки медиум во западниот дел од државава, со комплетна забавна, информативна и спортска програма. Потврда за успешната работа на радиостаницата дојде и од локалната заедница со доделувањето на Свети Климентовата повелба во 2017 година за досегашната успешна работа и придонес за градот. Информацијата дека 11 плажи на Охридското крајбрежје летово ќе добијат шанкови како решение на проблемот кој веќе две години беше оставен без разрешница, деновиве е помеѓу најчитаните на Facebook профилот на Охрид Прес. Охридскиот градоначалник Пецаков вели дека вака ќе се премости вакуум периодот додека се изработи деталниот урбанистички план за Охридското крајбрежје. Шанковите ќе се издаваат по пат на јавно наддавање. Читателите на Охрид Прес во најголем број ја поздравуваат одлуката. Меѓу коментарите има и директни обвинувања за првиот човек на Охрид, но и сомнежи дека зад постапката само се крие законско покривање на отворањето на плажите. Генерално, граѓаните се комплетно свесни за проблемот и апелираат да се изнајде трајно решение кое ќе овозможи нормално функционирање на овој сегмент, за да добиеме репрезентативни угостителски објекти според сите законски и еколошки стандарди. Додека бројни домашни и странски посетители продолжениот празничен викенд го поминаа на брегот на Охридското езеро, охридски ентузијасти и влюбеници во скијањето и прекрасната Галичица на ден пред Велигден уживаа во несекојдневно скијање во втората половина на април. Пролетниот снег годинава го има во изобилие, исто како и минатите години, што е голем потенцијал за продолжување на туристичката сезона во Охрид, а за жал неискористен, вели за Супер Радио докажаниот љубеник во планината и овој вид на спортови Зоран Димовски. Времето денес променливо облачно со услови за повремен дожд. Дува слаб до умерен ветер од променлив правец. Максималната температура во Охрид до 15 степени. Повеќе информации на ohridpress.com.mk. Уредник и водител на вестите Даниела Спасиќ. Технички реализатор Реџеп Селман.